Во класичниот изглед, мартинката претставува засукан бел и црвен конец, најчесто волнен. Боите имаат строго определена смисла: црвена што символизира крв, живот, бело чистота, среќа. Традицијата е на првиот ден на месец март, најстарата жена во семејството да врзува на рацете на децата засукан бел и црвен конец за здравје и против уроци. Затоа со мартинката се кити котлето во кое се дои првото млеко на Ѓурѓовден, а со мартинката се врзуваат и билките од Иванден. Мартинките се носат до појавата на првото процветено дрво или на првиот виден штрк, а во Македонија и до зогледувањето на првата ластовица. Потоа се ставаат под камен и под нив се гадее. Ако после некој месец под каменот има мравки, годината ќе биде берикетна. Во некои краишта се китат и домашните животни. Понекогаш мартинката се пушта во најблиската река, за да оди како тече реката. Традицијата вели уште дека среќа носи мартинката која ти е подарена. Затоа сите си даваат мартинки, роднини, пријатели и досега. А во Кавадарци тоа се прави последниве десетина, 20 години и во училиштата како редовна акција. Така беше и денеска во градинката во Кавадарци, каде што наша екипа ги направи овие инсерти. Заблуда или не, Македонската православна црква Охридска архиепископија вчера излезе со став во врска со носењето на мартинките. Од официјалниот став во оваа прилика го одделуваме следново. Секој оној, цитираме, што на своја рака ќе стави или на своја облека ќе закачи така наречена мартинка, нешто како нараквица направена од црвен или бел конец, за здравје и за среќа, да знае дека од тој момент, свесно или несвесно, тој се откажал од Бог, односно од православната вера и црква, и не може да учествува во нејзините свети тајни. Не може истовремено да веруваме и во Бог и во мартинката, смета црквата. Верата и суеверието немаат ништо заедничко, исто како што и Бог нема ништо заедничко со ѓаволот. А на два господари не може да им служиме, или ќе му служиме на Бог или на ѓаволот, па секој слободно нека избере кому ќе му служи. И секое друго суеверие спротивно на православната вера не е од Бога, се вели меѓу другото во прогласот и ставот во врска со мартинките на Македонската православна црква Охридска архиепископија.